Бројот на жалби поднесени од страна на физички лица до Комисијата за заштита на правото на слободен пристап до информација од јавен карактер е во постојан пораст. Најголем број од жалбите завршиле со позитивен исход за барателот на информацијата. Ова значи дека барателот ја добил информацијата после отпочнување на постапката или пак комисијата одлучила во корист на барателот. Вака стои во извештајот од следење на работата на Комисијата за заштита на правото на слободен пристап до информација од јавен карактер и Дирекцијата за заштита на лични податоци, кој денес беше промовиран пред струмичани. Нашите истражувања покажаа навистина охрабрувачки резултати дека самото поднесување на жалба до комисијата има еден позитивен ефект, односно дека најголем дел од случаите завршуваат со заклучок за запирање на постапката, бидејќи со самото поднесување на жалбата имателот на информација се одлучува да ја даде информацијата, односно ако претходно имало така наречен молк на администрацијата кога воопшто не бил удостоен граѓанинот или Сдруженијето на граѓани со одговор, ако се поднеси жалба тогаш го ја дава информацијата. Меѓутоа, за жал, се уште постојат пак и институции кои што не се одзиваат на дописите на комисијата и тоа за нас е еден загражувачки податок, бидејќи како тогаш ќе одговорат на барањата на граѓаните кога самите не одговарат на она што им го бара едно тело кое врши надзор на нивната работа. На тркалезната маса организирана од страна на аналитика Think Tank се разговараше за транспарентноста на институции на локално ниво и улогата на граѓанскиот сектор на локално ниво за поголема отвореност и ефикасност на институциите. Целта ни е сепак да поттикнеме транспарентност не само на централно ниво, туку и на локално ниво. Меѓу другите активности исто така имавме и обука за граѓански организации кои што ги поттикнуваме нели се повеќе да го користат правото на пристап на слободен пристап до информација од јавен карактер како истражувачка алатка во своите истражувања. Проектот за пристап до информации и заштита на личните податоци се имплементира повеќе од една година.